Може да праша нешто. Иди. Инфекција, ајде. А, да. Може овде? Ај, со среќа. Може на оваа страна, овде? Денес е денот кога народот гласно ќе зборува. Денес е денот кога обновата победува. Народот масовно излегува на избирачките места и од она кое што можеме да го забележиме, она кое што се коментира помеѓу граѓаните е дека е истиот подготвен за една голема промена која што ќе се случи токму денеска на 15 јули. Истовремено сакам да истакнам дека сето она кое што се случуваше изминативе денови, бројните нерегуларности ќе останат сериозна трага која што практично ќе биде еден вид флека на целиот овој изборен процес, но треба истите тие да знаат дека тоа е последниот крик на ова раководство на СДСМ предводено од Зоран Заев, кое што е во заминување. Она што сакам да им порачам на граѓаните е, тие ќе сакаат помала излезеност, ние сакаме поголема излезеност, оваква каква што е сега практично од раните утрински часови, и очекувам дека до крајот на денот оние очајни обиди да се изигра волјата на граѓаните ќе бидат практично оневозможени, а сакам да искористам оваа прилика и да упатам апел до секој оној кој што има било каква дилема да му слугува на Зоран Заев и на ова раководство на СДСМ во нерегуларностите, дека ќе сноси кривична одговорност и за тоа од утре посебно ќе се внимава како измина денот, но и какви беа изминативе денови. Така што мојата порака е: вразумете се, граѓаните слободно, по своја волја, да го изразат своето мислење, да го дадат својот глас, затоа што нема веќе повеќе време за импровизации. Она што е важно е тоа дека победува промената и граѓаните масовно одлучуваат да гласаат за промена. Ви благодарам.